продолжува ноќно студио, сега со еден разговор кој што е сведоштво за она што ја потресе целата држава, се случи пред повеќе од една недела во Скопското Афталиџе. Со нас е Тања Спировска. Добро вечер, благодарам што прифативте да говорите. Добро вечер, благодарам што ме поканивте. Да, ве поканивме, веќе се појавивте во неколку медиуми, но ретко зборуваат луѓето кои што пријавуваат или одлучуваат да пријават. Тоа го зборувавме и со адвокатката претходно, дека практично и по закон секој кој што е сведок на семејно насилство или било какво насилство треба да се пријави тоа во институциите за да имаме соодветна реакција и да ги заштитиме жртвите и децата кои што го трпат тоа. Која сте вие, како одлучувате? Зборуваме за случајот со Ивана, вие сте соседка нејзина? Јас сум соседка, јас сум на 3, они беа на 6. Јас лично имам пријавено неколку пати, 2 пати има дојдено полиција. И причината што као првиот пат ме повика за во јавност да кажам, освен оно што имам пријавено во станица на или прво на 112, е последниот ден кога полицајецот што дојде беше многу насилен. Полицајецот исто беше насилен, Што значи насилен кога го велите? Значи тропаше, дојде ке мене, ми зема податоци, кој е пријавителот, нормално лична карта, и оди од стан на стан, тропа по една врата, тропа по друга врата, звони ке еден комшија, кај е жена ти? Купатило, извади ја. Значи, тропа по друг стан. Значи, начинот му беше, тоа беше више 11 сат навечер, и јас после тоа замина, вика, значи ти ќе добиеш пријава за лажно пријавување. Викам, слободно да ми ја напишеш. Баш сакам, па да се видиме на суд. И тоа беше уствари мојот повод после ми имав порека во групата, имаме Вибер група на цела зграда, напишав да им се извинам на комшиите, дека машкоста не се покажува со тепање и дека не знам кој е насилникот и дека наредниот пат не само полиција, дека и специјалци ќе повикам дека ова не е во ред, дека ние сме соучесници. И јас се осеќам виновна за овој настан. Како поминуваат деновите, ние комшиите сме све повеќе и повеќе натажени, се осеќаме вина, зашто не спречивме, разговараме меѓу себе, кој што видел, како видел, значи тоа беше секојдневно. Така да најреволт е према тогаш можда да се реагираше малце повеќе. Еден сакаше комшија да го приведат, па утре дента јас се појавив во станица да кажам дека не е тој комшија, они само зборат на повисок тон. Ја рекол, ние знаеме кој стан 57. Значи во ПС Карпош знаеа станот кој е. Кога последен пат вие пријавувате? Па јас мислам дека последниот пат е тогаш кој е пораката, тој е 25 мај 25. После имав јас некои семејни обврски, немаше галама еден период, немаше, нејзија немаше во зградата, пошто не цело време беше Ивана со девојче, со Катја беше вака фатена за нејзе, на тротинетки, се однесе у школа, ке се врати, јас Катја Како се однесуваше детето кога сте надвор од зградата? Детето се до мајката залепено, уплашено, кажуваат комши, доле у Рамстер се минјала, кажувала. Дури она самата тропала по врати да бара помош за мајката. Че во една прилика во 2 ноќе беше тато ќе убиеш мама. Значи, она мир тишина која 2-3 ноќе све се слуша. Вака се слуша, не се слуша од предпоставам тоа по хоризонталата и по од ходник надвор не, можда и не се слуша. Али сите комши, горе-доле, оние спратови што сме плюс-минус, да речеме, околу нив, ги слуша. Не беше, мислам, надвор ја има тепано, пред кафичот, пред зграда, во лифт, а тоа ги вадеа и сите камери и сите доказни материјали. Вас кога ве повикуваат во полициска станица, што ве распитуваат? Ништо, јас само бив да пријавам дека не е тој што сакале да го приведат вечерта. Но уопште ме немаат повикнато на разговор. Освен сега што ме повика после настанот во обвинителство, пошто дадов изјава пред зграда. Инаку полиција не. После неедно пријавување, освен што ќе дојдат на врати што прашуваа што е. Ја викам тепање. Значи се слушаат буткање столици, детски глас. Низиниот глас не се слушаше. Ајде више она немаше ни сила да вика. Предпоставка е. Тоа е моја лична предпоставка. Да. Последните моменти пред да се случи трагичниот
крај? Вие бевте во зградата, видовте... Не видов ништо, јас излегов точно 12:05 минути, ова се десило во 2. Али ми јавија, дојдов одма, знаев дека е Ивана. Само што кажаа дека нешто се дешава, знаев дека е она. Мајка со дете немаше кој да биде друг од нашата зграда. Да, бидејќи ќе се обидам сега да го пронајдам и од обвинителство соопштението во кое што потврдуваат дека со години траело ова, Да. не е од вчера или Да. од пред една, од пред 2 години. Само да се обидам, да, еве го соопштението каде што јавен обвинител поднесе за неколку дела за сторени кривични дела, наведување на самоубиство, помагање во самоубиство, телесна повреда, загрозување на сигурноста, по неколку дела од кривичниот законник, вели од период од 2019 па се до 2 март траело насилството. Како стигнавме до моменти во кои што дури соседи реагираат, но институциите не се неажурни, не сакаат, дури велите вие дека сте добивале некакви пораки или заканили да ги наречам дека вие ќе одговарате за лажно пријавување. И тоа не е единствен случај. Ние претходната недела правевме емисија, голем број на граѓани кои што се осмелуваат да пријават, се соочуваат со некакви од друга страна страв се предизвикува кај нив дека може тие пак да одговарат за лажно пријавување. Дека јас немав страв дека е лажно пријавување, затоа што тоа траеше. Значи не бевше еднашка пријавено од другите комшии. Девојчето после кажуваат комшиите дека самата барала помош, бегала од дома, излегувала од врата, барала, тропала по врати да побара помош за мајката. Затоа немав страв и да ми напише пријава. Тој полицајец што беше дојден. Јас си побарав, го пријавив во внатрешна контрола после, ама малку е касно. Демек за пријавата после 9 месеци, али јас стварно би сакала да го видам, можда ќе можевме да го спречиме тоа. Значи, мислам дека ни едно машко, ни еден комшија во зградата, нити па ние жените се соберевме, сите 130 стана, да застанавме на врата, ако не реагираат институциите, ние пак бевме немак никој комши, ние ќе пријавувавме, немаше фидбек од ни една институција. Значи, они биле у бракоразводна парница, тоа јас видов на порталите, инаку Ивана беше затворен тип, ништо не кажуваше. Дури некоја комшивка имала прашано во зградата кој се тепа на 6, она рекла не знам. Че она до толку била уплашена, да она не смела вајда ништо ни да каже. И МВР, значи ПС Карпош не реагира. Јас после тоа школото исто. Еден добар педагог не може да не види дека детето има проблеми дома и да кажува дека детето е среќно у школа. Детето е само прво оделение. Има 6 години и е прво оделение. Центарот од порталите прочитав дека биле оделе во центарот и тоа дека ја тепал на дигестивна. Не може 8 случаи на дигестивна каде што на клинички центар секој ден имаат насилници, насилства, убиства, сообраќајки, дека не можат, они повикале полиција, али тука кога се работи за дете и за семејство, требало малце и тој министер. И во самата клиника и во тоа министерство наоѓам вината. Мада они не се должни, нели, да речеме тоа министерство. Че најголема вина наоѓам во Карпош, ПС Карпош, значи во МВР, иако сите го обвинуваме дека е министерот виновен, тоа министерот колку информации стигаат до било кој министер, не е само дали е сегашниот или прошлиот или било што. У центарот исто така, јас добро ги познавам таму затоа што како работат и што работат. Они исто така би требале да се позанимаваат, а исто и школото. Не го исклучувам воопшто школото дека не знаеле дека во семејството постои семејно насилство. Да, има сега информации дека има и соодветна ревизија на целата работа и во Министерството за образование и наука, но во моментов нема дополнителни информации околу детето, дали тоа имало можеби освен што бил сведок на семејното насилство, дали имало повреди и врз него.
Па, јас не можам да кажам дали имало или не, али обдукцијата сигурно покажала дали има. Доволно е да рипне да ја брани мајката па да добие некој нели. Да, бе, ќе велите дека сведочите дека сте слушали извици од детето. Значи јас додека сум жива нема да го заборавам тато ќе ја убиеш мама. Таа реченица од 2 сат ноќе. Ја додека сум жива нема да ја заборавам. Посам сето ова што се деси. Ние не поминуваме од местото, вртеме од другата страна. Се гледаме меѓу себе комшиите, не е верно. На сето тоа дека се случи кај нас во зграда, а иако знаевме. Знаевме, ние не сме, не знам како да кажам. Не го објаснам онака најсликовито. Да, не можевме ние него да го истепаме, али сме сведоци и сме дел дека можда сме можеле да ја спасиме Ивана и Кати. Која е вашата порака за крај за сите оние кои што се сведоци, кои што трпат, кои што виделе, а не пријавиле? Па мојата порака до сите е дека не треба да кријат, не треба да излегуваат јавно, да бидат похрабри, најхрабри да бидат, затоа што семејното насилство еднаш би требало да се искорени било каде во светот, значи не е само кај нас во Македонија, нели? И пошто јас под семејно насилство не препознавам само дека мажот ја тепа жената, има и жени што ги тепаат мажите. Има у статистиката се многу помал број семејно насилство и насилство врз дете, детето врз родителите, нели, родители врз било све што е во кругот на семејството за мене е семејно насилство. И живееме во едно такво лошо време, каде што насилството превладува на разумот и ова ако не ни биде добра поука за понатака, мислам дека сме на многу грешен правец. Без разлика, пак ќе кажам, дали се едните, другите на сцената, небитно е. Граѓаните се сепак граѓани и не треба да бидат изложени на било какво насилство. Треба да бидеме безбедни во оваа држава. Да се надеваме дека тоа ќе биде така во иднина и дека ова ќе биде последниот случај на кој што. И јас се надевам дека од ова ќе извлечеме голема поука, ги охрабрувам сите, дали се тоа жени. Жените посебно ги охрабрувам, еве јас сум жена, да пријавуваат, исто така и мажите, и децата. Еве денеска имаме случај каде што таткото ја тепа со саксија ќерката на тераса на водно. И тоа е семејно насилство. Значи, не знам дали е животот станат таков насилен и ние сме такви, али би требало од ова да имаме голема поука затоа што заминаа 2 млади животи. Да се надеваме и повторно ќе потенцирам, сведоци сме дека изминативе 2 недели имаме изголемување на бројот на поднесени кривични пријави. За жал тоа се прави ретроактивно, но да се надеваме дека повторно дека тоа ќе бидат последните. Има и реакции, има и четворица во притвор, ја колку што пратам, и четворица во притвор и тоа би требало да е добра порака за сите да се охрабрат и да не бидат жртви на семејното насилство. Ви благодарам многу за овој разговор. Вам, почитувани, ви благодарам што и вечерва бевте со Ноќно студио. Повторно ќе се видиме сега во понеделник од 19 часот. Во живо сме од Кочани, специјално отворено студио, 1 година од раната Пулс, повеќе од 20 гости, повеќе од 4 часа програма во живо. Ве поканувам да бидете со нас, да почнуваме точно во 19 часот во живо од Кочани. Ви благодарам за вниманието до вербата, пријатна вечер.